Анета, ти благодарам што не прими во твојот преубав дом во Битола. Дали е ова прва телевизија што снимала кај тебе дома? Пред се, добро ми дојдовте. Вратите мои се секогаш отворени за сите мои пријатели, за медиумите. Значи, нема нешто што да се скрие. Биле и, значи, и други биле во мојот дом. Значи, идејата за интериерот внатре твоја? Па и моја и на сопругот, на Џими, со тоа што патуваме многу, значи, Америка, Австралија, Канади, од секаде примавме, крадевме по некоја идеја. Да. Апарат. Не сликавме, меѓутоа, ете, со самото шетање гледавме како е нешто што ќе ни се допаднеше, го има некоја украдена идеја од нашинците во Австралија, во Америка, во Канада. Така да, прекрасно се осеќаме во новиот дом. Убаво ни е, пријатно, едно топло катче каде што го поминуваме нашето слободно време. Колку е голема куќа? Еден спрат е 330. А има два спрата, три? Четири. Четири, браво. Значи има тука простор за, не знам, 10 фамилии. Точно така. Ти си повеќе од 20, колку, 25 години на естрада. Да. Од кога знам за себе. Те потсетив, ама ти си заборавила, во едно интервју Цеца на Гранда рече дека пред неколку години дека си славеот на Македонија. Дали ти го мислиш тоа? Не можам јас да го мислам тоа. Значи, секој си има свои квалитети, секој си е посебен на свој начин. Публиката е таа што треба да го кажи тоа, а, значи, досегашната работа го кажува тоа, значи, самата публика, нашите настапи секаде низ светот и тука во Македонија го кажуваат тоа. Меѓутоа, јас никогаш за мене нема да кажам дека сум најдобра, има и подобри од мене. Комуницираш ли со Гавазова, со Велевска, со Татјана Лазаревска? Со сите комуницирам, со сите сум во добри односи. Со Татјана Лазаревска, кога ќе одиме сега за Австралија, да, тоа е неизбежно, значи, се дружиме до максимум. Дали ќе се согласиш со мене дека во твојата кариера, ја рековме 25 години, никогаш не направи некој скандал, ниту се разболе, ниту покажа деколте и покажа долна облека, а успеа? Дали мислиш дека тоа е така? Дали сум во право? Да, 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 точно. Значи, апсолутно си во право. Секогаш гледам да постигнам нешто со тоа што го поседувам, тоа што ми е дар од Господ, а тоа ми е гласот. Да. Немам потреба да се слекувам, да покажувам деколте или било што, значи немам никаква потреба. Таква сум и по природа, значи не е тоа нешто намерно што сакам да го правам. Така сум воспитана, така сум одрастена, така да се што постигнувам, постигнувам со моите квалитети. Добро. Ние ќе те оставиме сега да си го испиеме кафето на рад, но меѓутоа нема да те оставам, ако не ми испееш нешто, тоа ти го знаеш најдобро. Со оглед на тоа дека сум уморна и многу е рано за мене ова време, ќе се потрудам нешто. Синоќ имавме клавир или сакаш тука? Јас не знам да свирам. А, не знаеш? Не. Може Џими да Не. Па нема да го убедим. Нема да го убедим. Не сака да многу да се. Па добро, може и вака и на суво, сега, ако има некој кикс, јас се извинувам. Јас ја пееше Нана многу француската песна, многу ми се свиѓа. Ако може, би било супер. Да, ако не, твој избор. Ајде еден дел малку. Да. J'ai compris tous les mots, j'ai bien compris, merci. Raisonnable et nouveau, c'est ainsi par ici que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, que le temps d'avant, c'était le temps d'avant. Que si tout s'appelasse, les amours s'y passent. Il faut que tu saches. Мислам дека да стане.